Рудникот Саса ја поздравува одлуката за прекин на блокадата на пристапниот пат до рудникот, која беше донесена по синоќешната средба во Владата на Република Македонија. На овој начин, благодарение на интервенцијата на институциите, се овозможува продолжување на редовното функционирање на рудникот и се избегнуваат натамошните штети за компанијата, за сите нејзини 700 вработени и за големиот број партнери. Штетите од дводневната блокада на рудникот ќе беа избегнати доколку се почитуваа прописите и Законот за работни односи, на кои упатуваше и инсистираше раководството на компанијата, а кои јасно ги пропишуваат начинот и постапката за остварување на сите прашања поврзани со правата од работен однос. Уште од првиот момент на превземање на компанијата од страна на новиот инвеститор, компанијата Central Asia Metals, во ноември 2017 година, менаџментот на рудникот Саса ги почитува и сериозно пристапува кон сите потреби и барања на вработените во Саса. Ваквиот однос кон барањата на вработените ќе продолжи и во иднина, но исклучиво според процедурите предвидени со законот. Стои во соопштението од рудникот.